sosvetite upokoja. Kanon za upokojeni. Kako posuvo gazеше Израел под ното на морето, и гледајќи го фараонот гонител како се дави, извикуваше: победна песна да му пееме на Бога. Упокоја Господи душата на починатиот Твој слуга. Овде се кажува името. Кој може да искаже височината и длабочината на Твојата мудрост, Христе, и Твојата неизмерна моќ? Како од ништо создаде се со Твојата одлука и зборот Твој, Господи? Затоа непрестано Те славиме и молиме, милостиво да ја примиш душата на нашиот брат или сестра, име, кој се упокои. Упокоја Господи душата на преселениот Твој слуга, име. Нашиот праотец Адам, кого прв си го создал, беше измамен некогаш во Едем, испавителу, и го слушна Твојот збор. Повторно ќе се вратиш во земјата од која што и настана. Не можејќи повеќе да трпиш адот да го држи Твоето создание, Спасителу наш, Ти го ослободи. Ослободи го и нашиот брат, сестра, име, и упокој го во Царството Небесно. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Ти кој си во висините, постана на земјата носител на нашето смртно тело, владико на непропадливоста, за сите смртници да ги направиш бесмртни и како некогаш да ги оживееш. Затоа и сега смести го во домот на праведниците нашиот брат или сестра, име, кој од нас се пресели. И сега и секогаш и во вечни векови, амин. Прекрасни зборови се пренесуваа за Тебе од поколение на поколение. О Ти која го смести во својата утроба Божјото Слово, Христа, и остана чиста Богородица Марија. Затоа избави го на судот нашиот брат или сестра, име, кој се упокои. Нема свет како што си Ти, Господи Боже мој, кој им даваш победи на Твоите верници, благи, и ги утврдуваш врз каменот на Твојата вера. Упокоја Господи душата на починатиот Твој слуга, име. Кога ќе дојдеш Боже на земјата во слава и кога делата на сите нас ќе ги поставуваш на мерила, откривајќи ги сите наши помисли и зборови, поштеди го нашиот брат или сестра, име, и избави го од осуда. Упокоја Господи душата на преселениот Твој слуга, име. Кога мртвите со страв брзо ќе ги остават своите гробови и кога ќе одекне последната труба, Спасителу наш, и ќе дојдат страшните ангели Твои, Господи, поштеди го тогаш нашиот брат или сестра, име, и всели го во домот на праведниците. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Додека небото и земјата се тресат, милосрден Господи, а стихиите во страв се распаѓаат, направи на Твојот слуга да му биде светла средбата со Тебе, зашто тој не знаеше за друг Бог. И сега и секогаш и во вечни векови, амин. Се покажа повозвишено од херовимите и серафимите, Богородице, зашто Ти единствена го прими Бога кој е несместлив, сместувајќи го во својата утроба. Затоа моли го да го избави од осуда својот слуга, име. Навистина се е суета, а животот е сенка и сон, зашто залудно се оттргнува секој човек, како што рече Светото Писмо, кога цел свет ќе го стекнеме, тогаш во гроб ќе се вселиме, каде што се заедно и цареви и просјаци. Затоа Христе Боже, како човеколюбец, упокој го представениот Твој слуга. И сега и секогаш и во вечни векови, амин. Сесвета Богородице, не оставај ме во текот на мојот живот, не препуштај ме на човечка закрила, но самата Ти заштити ме и помилуј ме. Христос е моја сила, мој Бог и Господ. Светата црква свечено пее и ликува, со чист дух го прославува Господа. Упокоја Господи душата на починатиот Твој слуга, име. Христе Боже, Господару на животот и смртта и владетелу на бестелесните сили и на нашите души, кога страшно ќе дојдеш на земјата во слава со ангелите своји
da im sudiš na site народи, постави го нашиот брат, сестра, име, од Твојата десна страна. Упокоја Господи душата на преселениот Твој слуга, име. Господи Христе, приклони се кон нашите молитви, услиши ги молбите наши и како човеколюбец удостој го со Твоето небесно живеалиште Твојот слуга, име, кој се упокои со вера во Тебе и нека го слушне Твојот сладок глас кој го повикува на покој. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Секој смртник заминува зашто е земја и пепел. Христе, Ти единствено стануваш неизменет во сите векови, зашто остануваш Бог. Затоа те молиме, удостој го Твојот слуга, име, со Твоите непрекидни радости, за да Ти пее со благодарност, слава на Твојата сила, човеколюбче. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Девојко и мајко, Ти си радост на верните души. Ти си надеж, Ти си засолниште и бедем и пристаниште на верниците, зашто пред Твојот Син ги принесуваш нашите молитви пречиста. Моли го и сега Него да го избави од казна нашиот брат или сестра, име, кој се упокои. Благи, Ти се молам, озари ги со Твојата божествена светлина душите на сите што со љубов спрема Тебе подраниле, за да Те познаат Слово Божјо, Тебе, вистинскиот Бог, кој ги повикува од мракот на гревот. Упокој го Господи починатиот Твој слуга, име. Кога ќе дојдеш милосрден Господи со слава, за да исудиш праведно на оваа земја и да ги одделиш праведните од неправедните, како што е напишано, постави го од Твојата десна страна и упокој го се милостив Господи, нашиот брат, сестра, име, кого од нас го пресели. Упокоја Господи душата на преселениот Твој слуга, име. Бескрајна е навистина казната на оние што живеа развратно, крцкање со заби и црв кој гризе вечно, плач безутешен, Господи, оган ужасен и неугаслив и мрак вечен. Од сето тоа избави го Твојот слуга, име, добар Господи. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Христе, Спасителу наш, удостој го со бескрајна радост и изобилство на Твојата непропадливост, нашиот брат, сестра, име, кој почина, зашто Ти ги проштеваш сите наши гревови, о добар Господи, и он немаше друг Бог освен Тебе. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Во две совршени природи Те познаваме, Господи, Ти кој поседуваш две неизменливо соединети волји и дејства, божествена и човечка. Син Божи кој од дева прими тело, нејзината божествена икона ја почитуваме. Гледајќи го морето на животот, разбранувано од бурни опасности, доаѓам во Твоето тивко пристаниште и извикувам: многу милостив Боже, избави од пропаст душата моја. Упокоја Господи душата на починатиот Твој слуга, име. Родени како привремени и смртни, ќе воскреснеме како од сон, за секогаш бесмртни, кога ќе затруби трубата, вели премудриот апостол Павле. Но тогаш избави го Твојот слуга, име, од осуда. Упокој го Господи преселениот Твој слуга, име. Помилуј го Боже, помилуј го својот слуга во денот на гневот, кога ќе застане пред Тебе со разоткриена душа. Боже, Спасителу, ослободи го тогаш од оној Твој страшен глас кој праќа во оган. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Постана извор на животот, со божествено јунаштво ги изведуваш окованите. Сели го во рајската сладост Твојот раб, име, кој кај Тебе со вера се пресели. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. О, да се избави преку Твоите молитви од осуда нашиот брат или сестра, име, Богородителко чиста, и да го допре божественото просветување на Синот Божи, кој од Тебе неискажано се роди. Со светите упокоја Христе душата на Твојот слуга, каде што нема ни болести, ни жалости, ни воздишки, но каде што е живот вечен. Ти си, Господи, единствен бесмртен, си го створил и создал човекот, а ние сме земни, од земја создадени, и во истата земја ќе се вратиме.
како што ти создателу наш си заповедал и си ми рекол, земја си и во земјата пак ќе отидеш, каде што сите ние луѓето ќе отидеме, творејќи надгробно ридање и песна, Алилуја, Алилуја, Алилуја. Со светите упокоја Христе душата на Твојот слуга, каде што нема ни болести, ни жалости, ни воздишки, но каде што е живот вечен. Ангелот ја ороси вжештената печка на преподобните момчиња, а пламената Божја заповед ги натера мачителите халдејци да запеат, благословен си Боже на оците наши. Упокоја Господи душата на починатиот Твој слуга, Име. Спомнувајќи си Господи за неизбежното Твое страшно доаѓање, кога ќе му судиш според делата на секој од нас, молитвено кон Тебе извикуваме, не гледај ги Спасителу гревовите на Твојот слуга, Име, направени во знаење или незнаење. Упокој го Господи од нас представениот Твој слуга, Име. Долготрпелив Господи, неисцрпно море на љубов кон луѓето, немој во потполност да ги прикажеш гревовите на нашиот брат, сестра, Име, на испитот негов, туку се прости му и спаси го Христе, спасе наш. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Ти се молиме, најправеден судио, кога ќе ги мериш на мерила делата на нашиот брат, сестра, Име. Немој да судиш според правдата, но по милоста и добротата Твоја спасе, надминувајќи тежината на мерилата кои ги мерат неговите лоши дела. И сега и секогаш и во вечни векови, амин. Ке го видиме чудото на чудата, чудото за Твојата рожба, Дево чиста, Богородителко. Нека Твојата милост направи со нас чудо, нека не избави од идниот гнев и нас, и нашиот брат, сестра, и Твој слуга, Име, и нека не спаси сите нас. Со роса си ги оросил преподобните во пламенот и жртвата на праведникот со вода си ја запалил, зашто се што сакаш, Христе, правиш. Тебе те прославувам во сите векови. Упокоја Господи душата на преселениот Твој слуга, Име. Човеколюбив Господи Исусе, избави го Твојот слуга, Име, за да не биде одведено Твоето лице, и сочувај го од страшните Твои закани. Просвети го за да те препознае и да ти пее непрестано. Отроци благословувајте, свештеници пејте, луѓе превознесувајте го во сите векови. Упокој го Господи од нас представениот Твој слуга, Име. Човеколюбив Господи Исусе, нека се одврати Твоето лице од оние кои никогаш не се надеваа на Тебе, а со Твојата милост и богатството на Твојата благодат, дарувај ги оние што веруваа во Тебе, зашто сме Твој народ и Твое стадо, и Тебе те превознесуваме во сите векови. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Господи Исусе, Избавителу наш, те молиме. Страшниот пехар исполнет со несмешано питие, што е во Твојата рака, дополни го со благост и избави го од осуда Твојот слуга, Име, и постави го во пределот на кротките, многомилостив Господи, за да ти пее и да те благословува во сите векови. И сега и секогаш и во вечни векови, амин. Како слуги ти се молиме, Богородице, во песни опеана, заедно со безбројните ангели и светители, направи да бидат примени нашите молитви за братот, сестрата, наш, Име, та да се радува со светиите и да му пее на Твојот Син. Луѓе, превознесувајте го во сите векови. Луѓето не можат да го видат Бога, а и чиновите ангелски не смеат да го гледаат. Но преку Тебе, пречиста, им се јави на луѓето Словото воплотено. Него го величаме и Тебе со небесните војски те ублажуваме. Упокоја Господи душата на упокоениот Твој слуга, Име. Кога многомилостив Господи Исусе ќе го поставиш Твоето страшно судилиште, па земјата и морето со многу страв и трепет ќе побрзаат да ти ги испратат во пресред сите упокоени од создавањето на светот. Немој да го посрамиш, предобри Владико, нашиот брат, сестра и слуга Твој, Име, кој со вера се упокои. Упокој го Господи за спаниот Твој слуга, Име. Во вечен спомен остани наш брате, сестро, Име, кој одиш на страшен пат. Прими ги за помош овие наши молитви како дар од нас
И ако по Божјата милост достигнеш пред престолот на Царот на славата, помоли се за нас на нашиот Бог. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Слово Божјо и Сине единороден, Исусе Христе, овенчај го верниот Твој слуга, нашиот брат, сестра, име, со Твојата крепка рака, Владико добар, со оружјето на небесните војски уништи ги сите непријатели на нашите души, по молитвите на пречистата Царица наша Богородица, и спаси го Твојот слуга во Твоето вечно царство. Амин. Со духовите на починатите праведници, упокоја спасе душата на Твојот слуга, чувајќи го во блажениот живот што е во Тебе, човеколюбче. Во Твоето почивалиште, Господи, каде што почиваат сите Твои светители, упокојај душата на Твојот слуга, зашто Ти си единствен човеколюбец. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Ти си Бог кој слезе во адот и ги ослободи заробените од нивните окови. Сам Ти упокојај душата на Твојот слуга. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Единствена чиста и непорочна Дево, која Бога безсемено си го родила, моли се за спасение на душата на Твојот слуга. Боже на духовите и на секое тело, кој смртта ја победи, ѓаволот го порази, и живот му дарува на Твојот свет. Сам Господи упокоја душата на починатиот Твој слуга, име, во место светло, во место цветно, во место на одмор, од каде што одбегнала секаква болест и жалост и воздишка. Секој грев што го направил со зборови, дела или помисли, се прости му како благ и човеколюбив Бог, зашто нема човек кој живеел, а не сгрешил. Ти си единствен без грев. Твојата правда е правда вечна и Словото Твое е вистина. Затоа те молиме, спомни го Господи Твојот слуга, име, кој со надеж за воскресение, во побожност и вера го заврши својот живот. И прости му ги сите прегрешенија, волни и неволни, направени со зборови, дела и помисли, и всели го во место светло, во место на спокој и место на одмор, каде што нема болести, грижи и воздишки, но каде што сјае светлината на Твоето лице и каде што со векови се веселат сите Твои светии. Подари му го и нему, а и нам Твоето царство, и наследството на неискажливите и вечни Твои блага, и насладите на Твојот бескрајен и блажен живот. Зашто Ти си живот и воскресение и покој на Твојот починат слуга, име, Христе Боже наш, и Тебе слава Ти вознесуваме, со безпочетниот Твој Отец и пресветиот и благиот и животворен Твој Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Вечна ја памјат, вечна ја памјат, вечна ја памјат. Бог да го прости. По молитвите на светите Оци наши, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуј не. Амин. Ni